нон-стоп рок, до гроб на R&B и хип-хоп, ко индиски коноп, те праи да чуриш ко топ. Ко ЛСД те праи за никаде. Ко секс и кеш, ми треба стално свеж. Знај, сакам ти да ме запознаеш, пред да се исплашиш од мене. А сенката од нашите тела ќе ти се чини баш ко да е целата вселена. Твој, ко што реков, сакам да ти бидам собар, скоро да сум доволно добар и скоро да сум доволно храбар, а тој е доволно богат, но нема да ме правиш рогат. Но ако знаеш, кажи за тебе што е доволно, што би те задоволило. А во случај ако мислиш ти дека скоро нема да е доволно. Седи, не ме знаеш. Седи бе, не ме знаеш. Седи, не ме знаеш. Седи, ма не ме знаеш. Јас сум принц, не сум цар, тежок лихвар, дар мар без ќар, ете зошто сум клошар, но пак сум рок, до гроб на R&B и хип-хоп, и ми чури мојот топ, штом перцепирам сноп. Знај, сакам ти да ме запознаеш, пред да се исплашиш од мене, а сенката од нашите Иво Јанковски, добре дојде у Хитмејкер. Добре најдов, Принц. Мило ми е што те гледам. Иво на сите најмногу познат, нели, како менаџер на големата Лепи Сол. Јас повеќе би рекол официјалниот пети член на Лепи Сол. Да, во некоја рака така беше. Бидејќи, нели, сѐ се дели заедно. Точно тоа, кога јас бев персонален менаџер, нешто што во тоа време секоја група мораше да го има, ако сака да оди сериозно напред. Тоа значи дека си ја делиш судбината на бендот и кога е добро и кога е лошо, за разлика од тоа како функционира денес, гледам дека скоро сите групи имаат проблем со менаџер. Има некои агенции кои повремено ги менаџираат, но персоналниот менаџер е човекот кој се брине за сѐ она што не е врзано за музиката, а врзано за нивната кариера. Тоа се нивниот имиџ, нивните изданија, нивните концерти во земјата, особено надвор, патувањата, организациите и така натаму. Сето она што во принцип еден музичар не би требал да го боли глава околу тоа. Е, сега, такви се времињата, веќе луксуз е да имаш персонален менаџер и затоа и мислам дека мора сите, колку год да се познати, се мултитаскинг, знаат и да букираат хотели, да букираат карти и да се бринат за своите појачала и за превозот и така натаму. Океј, тоа се новите стандарди, но Леби Сол мислам дека беше една единствена од тој вид, да речеме, рок-н-рол бенд кој бевме навистина како една онака супер паклена машина која газеше сегде, бевме една фина екипа, морам да го спомнам тука и Брацо кој беше тонец, значи и ние одевме секогаш шест души минимум, а некогаш ако имавме и дополнителни гости, но бендот беше четворица плюс ние двајца и ние бевме стандардно шесторица која одевме на сите сцени. Брацо го познаваше она техниката околу озвучување, јас се бринев за сето останато, а за нив четворици не ќе да зборам, они беа супериорни на своите инструменти, секаде каде што ќе имавме концерти. Мојата главна, овај, цел беше да ги претставам што повеќе во странство и мислам дека во тоа успеав, бидејќи ние имавме 90% од нашите настапи беа ширум светот. Тоа е една можда и единствена група, за жал, која остави таков печат. Значи, за кратко време екс-југословенските простори ни станаа мали и јас почнав да ги букирам по Европа, потоа тргнавме низ Америка, потоа се случи нивниот распад, истото го продолжив со триото на Влатко Стефановски, така да тоа искуство навистина е незаборавно и мислам дека е уникатно, мислам дека не се повтори тој тип, барем јас не знам дека некој менаџер во својата кариера работел толку посветено на еден или два артисти. Потоа, нели, секој тргна по своите патишта и сите си го најдоа својот, нели, својата цел или што год да е, но јас сѐ уште, бидејќи потоа тргнав во некакви други води, малку поп музика и така, но не ми е воопшто криво, соработката потоа следуваше со Дарко. А кажи ми, кога влезе во сето тоа, дали влијаеше тоа, дали бевте претходно пријатели и дали влијаеше дали ти се бавеше со музика, па ти беше блиску сето тоа? Па пресудно беше фактот дека ја и Владко бевме скоро неразделни другари. Преку него ги запознав и членовите на бендот и некако стана органска таа врска, јас патував со нив. Во некои прилики тие ми го нагласуваат тоа дека е добро да имаме менаџер, тука си и така натаму, бидејќи јас и моето формално образование, економиста сум, завршив економски факултет и во некое време бев во некоја скопска банка, прилично добра функција имав, ама тоа беше за мене тотално небитно. Мене ме занимаше музика, се разбира, како средношколец имав бенд, потоа, нели, како што тоа обично бива, во еден момент капираш дека тој бенд не е доволно добар за да Ти исфрустрира Владко? Па, не, ама стварно, кога прв пат ги слушнавме во една, тоа беше некој нивен концерт на, мисла, на Филолошкиот факултет, и тоа беше некаква као, како да кажам, као малку, као мал мозочен удар за сите нас. Одеднаш група која свири да паднеш у несвест. Викам, чекај бе, изгледа малку времето се поместило. Ако го земеме во обзир тој успех што го имаше Лепи Сол, дали имаше ти конкуренција, дали имаше некои обиди некој да упадне место тебе, такви некои задкулисни? Не, па немаше кој, прво никој немаше намера се бави, нити ја знаеше таа проблематика толку добро, а и ние бевме толку блиски. Знаеш, увек има некој што ќе вети бољи ангажмани. Па не, немаше, апсолутно немаше на пазарот таков човек. Мислам, во тоа време сите покушаваа да влезат со како некакви агенции, концертни и така натаму, со некои организација на концерти. Углавном сите се палеа на тоа да викнат некој од Србија или од околинава, да направат некоја пара со попознат, нели, кај нас тоа беше хит да дое некој странец да пее, нашите беа као тие се тука, ги знаеме. И никој немаше идеја дека може да се бави со нечија кариера. Не, бар јас не се сеќавам дека некој имаше таков профил. Токму затоа веројатно и групата Анастасија потоа дојдоа до мене и бидејќи немаше кому да се обратат, они имаа потенцијал. Во бивша Ју, дали беше толку неопходно или дали воопшто беше неопходно бркање спонзори или имаше еден поинаков однос со издавачките куќи? Па спонзорството не беше, дури ја мислам дека можеби сме ние пионери од тоа, Трету е пионер во тој тип на продукција. Знаеш зашто? Затоа што не им паѓаше на памет на луѓето дека тоа така може да функционира. Бендовите свираа за оние пари што ги заработува од концерти, за оние пари кои им ги дава дискографските куќи, тогаш имаше две, РТБ, ПГП и Југотон, и толку беше. Значи, колку ќе ти даат, толку чекаш да ти стигнат тантиеми и у принцип, мислам дека музичарите да не беа толку ентузијасти, дека веројатно побрзо ќе се откажуваат, но се работи за една категорија на луѓе кои стварно не ги интересира дури колку заработуваат. Сака да свират и тоа е. И свират до смрт. Така да, зборам за оние вистинските. Тие што не се, на време се повлекуваат, си наоѓаат некоја друга професија и потоа гитарата им служи за на зид или така понекад. Значи, за да снимиш албум, не ти е потребно спонзор што ќе покрие се, Не, не, не. Денеска е тоа, без спонзор не искачаш од дома, не. Тоа е нешто што се појави многу покасно. Ние имавме некое чудно искуство за време на една турнеја во Канада, некоја канадска пивара го покри концертот на Леби Сол во Канада. Мислам дека така беше и потоа кога дојдовме тука, стапивме во контакт со Скопска пивара. За среќа, тогашниот генерален директор немаше никакви дилеми, одма рече: "Океј, дечки, ако треба ќе помогнам." Така и се појави првиот албум, односно втор беше тој во издание на Трету, тој се викаше Live in New York. Така да, тогаш свативме дека полесно ќе ја оди на компанијата ако дел од трошоците ни ги покрие спонзор. Не е се тоа некои пари од кои можеш да се обогатиш, але, но може да ти ги покрие оние базични трошоци, да веднаш од кога ќе почне продуктот да се продава, да почнеш да профитираш од него. Што мислиш сега доколку би се појавил еден бенд од такви четворица ѕверови во Македонија, млади момци, ете на иста возраст као нив, дали би имал шанса за еден успех таков или сега поинакви се патиштата? Па не верувам дека се поинакви патиштата кога се работи за таков исклучителен квалитет како што беа тие четворица. Мислам дека тука нема дилема дека ќе успеат. Да. Можеби не по истиот пат по кој тоа го направија Леби Сол, но верувам дека по некакви други канали ќе стигнат до тамо кај што треба. Знаеш, кога имаш врвен квалитет, кога имаш врвни музичари или пејачи, без разлика, тоа не може да остане така. Мислам, зошто Тоше не остана анонимен? Мислам, кога е некој исклучителен талент или квалитет, тука нема шанси тоа да остане непознат. Да, секој што ќе го види, свесен е дека посведочува на нешто Така и ти си свесен дека има нешто, дека е тоа божествено во неговиот глас, во неговото свирење и дека тоа долго по тоа го памтиш или барем го во твојата меморија останува како еден и единствен. Точно тоа беше појавноста на овој бенд за кој збориме, Леби Сол, кој каде год да се појавевме, можда тоа не беше вау, можда не беа стадиони, можда не иде одма на главни кавери на магазините, ама немаше ни еден град во Европа, тргнувајќи од Лондон, од центарот на рок-н-ролот, па после нивниот концерт се сеќам дека лондонски Индипендент и други весници пишуваа со хвалоспеви за кои не можеш да веруваш, тие луѓе нит ги познаваме, нит со фотографии нивни, значи имаше пратен фотограф во легендарниот Рони Скот клуб, кој сликаше цела вечер. Јас го прашав: „Бе, од кај си ти?“ Он вика: „Јас сум од Индипендент, утре ќе има артикал за ова.“ И потоа го изнајмивме него да и да не слика низ, мислам да ги слика низ Лондон, но имаше фантастичен, јас ги имам сите тие прес релизи, знаете, кога енглескиот печат пишува за вас дека сте, не знам, го споредува Влатко со Хендрикс и така натаму, сега да, мислам да не ги апострофирам што се пишуваше, но тоа се случуваше во Париз, во Виена, во Амстердам. Ние ги освоивме главните европски сцени, тоа се, не знам, Рони Скот во Лондон, Одеон театарот во Лондон, Риверсајд студио во Лондон, најпознатиот джез клуб New Morning во Париз, не знам, Rados FX во Прага и така натаму, сега да не ги редам. Покрај тоа што сите четворица останаа до ден денес еден златен стандард за што значи музичар пред се, па после тоа и ѕвезда. Исто така, тоа важи и за Брацо, уште од пред 40 години, значи, во музичарските кулоари постоеше една мистификација за Брацо, дека само он може нешто да направи да звучи така, или ако работиш, а Брацо бил присутен во студио, дека тоа мора да биде добро во М2, во М1 и така натаму. Истото важи и за тебе. Значи, секој човек кој што имал допир со Трето уво, не може да биде било кој и дека мора да е нешто исклучително во врска со него, за Иво Јанковски да се нафати да соработува со него. И тоа трае до ден денес. Мислам дека си човек на кој што вратите му се отворени дури повеќе од самиот премиер и претседателка на Република Македонија. И тоа ми е навистина драго што останало како така. Сакам да те прашам дали имињата со кои што работиш, покрај Леписол, се некако, биле некако органски поврзани со Леписол, на пример, дали со Џајковски, заради тоа што, дали преку Леписол го имаш запознаено Џајковски, гледаш, значи, тоа претпоставувам. Да, тој дојде во бендот беше и мислам дека прилично значаен удел има во нивниот помодерен звук, не знам, на Као Какао и така, мислам, тоа беше најкомерцијалниот албум. Потоа он отиде некој време, живееше во Австралија и кога се врати дојде кај мене во канцеларија, му издав два или три албума, направивме еден огромен концерт на Скопскиот саем. И така, мислам, знаеш како, кога имаш веќе, кога си позициониран како, не знам, некаков солиден профил у својата бранша, луѓето сами доаѓаат, потоа почна да ми се јавуваат, да ми нудат разни проекти, се разбира, јас ги бирав само оние што ми се свиѓаат. Тој период работев со Анастасија, потоа со Вања Лазарова, со Кирил. Имав и издавав, мислам, нешто малку и со Архангел. Да, пионер си во повеќе работи. Покрај внесување на спонзорства во шоу бизнисот, првото ЦД е од Трето уво. Да. Тоа е Зодијак. Точно така, во тоа време имаше Во време кога нема многу луѓе CD плеери. Така, така, у Скопје мислам дека немаше повеќе од 200-300 CD плеери, ама се наговестуваше дека новиот медиум CD плеер ќе ги истисне грамофоните и Решивме да првиот албум на првото првенче на Трето уво биде албум со музиката за театар, тоа беше една балетска представа, прилично успешна, во изведба на Македонската опера и балет. Рахим Бурхан беше режисер на представата и беше навистина успешна, 12 знаци на Зодијак. Влатко и Бодане ја правеа музиката, само они двајца, Брацо ги снимаше. И решивме тоа да го издадеме. И при тоа, значи, не се работи за комерцијален албум, за некаква музика која има хитови. Но фактот дека дури на ниво на Југославија немаше издавачи приватни. Работеа углавном големиве издавачки куќи, вадеа цедиња. Пардон. Така да, тоа беше прв медиум на ЦД, значи, прв пат се појави тој албум и навистина дигна голема прашина. Се сеќавам дека почна постојано некакви интервјуи да ме викаат, као да, не знам, као да некако знае што сме направиле. Јас дури не бев свесен, ја го работев тоа како секоја друга работа, сакав да биде како што треба направено. У Швајцарија го штампавме, немаше на Балканов штампари за цедиња. Стигна у Скопје, го промовиравме во еден луксус. Па да, не само што е ЦД, сепак е големо сценско дело. Да, големо сценско дело беше, проектот е фантастичен, но ние музиката издвоивме, тоа се 12 и воедно 13 музички парчиња, и тоа се распродаде во цела Југославија, значи, можеш да замислиш, Трето уво како прва независна издавачка куќа, успеав да го дистрибуирам од Скопје до Љубљана. Сите главни центри, низ главни градови, сите овие поголеми градови што има продавници за плочи, може да го купат. Тоа беше навистина напорен пат да направиш дистрибуција на албум на територија од 22-3 милиона луѓе, али тоа значеше и адекватна продажба, така да ние за многу кратко време го распродадовме. Друго нешто во што си Извини. Да, друго нешто во што си пионер, Иво, е што може, не знам дали први во светот, но може би, може и да сме, со, да кажеме, талент шоу. Уште пред официјалниот, како се вика сега, после тоа како се викаше, You Got a Talent или Да, како имаше беа, повеќе имиња, X но Factor и така натака, Македонија го имаше М2. Во Европа веројатно бевме меѓу првите, ако не први, но први го стартува американците во 2001, ние во 2002 го направивме. Знаеш како, кога нешто ќе помине добро во светот, тоа не може да помине лошо и кај нас, ако биде спакувано и организирано како што треба. Дали, да. Кој беше тука идеен иницијатор? Ентони, ти? Па, јас и Ентони во една прилика, он постојано ме тераше да седнеме ја, он и Дарко да разговараме околу тој проект. Јас, искрен да бидам, не припаѓав на таа врста на музика. Ја му викам, зашто не најдеш некој друг? Ја работам рок н рол, тоа е малку поп мюзик. Вика, нема, кој ти би можел да го организираш, Дарко е као топ у тоа и јас сум тука као, он имаше маркетинг агенција. Постојано ми доаѓаше со некакви идеи. Он е така еден човек кој со милион, така му извираат. И нема везе, седнавме и најлогично беше да го работиме тоа, бидејќи тоа беше хот во целиот свет и беше нешто што веќе се наговестуваше дека може да стане хистерија, како што и стана, ден денес функционира тоа у цел свет. Ние го направивме тоа на еден совршен начин, значи, иако никогаш не сме работеле нешто слично, толку се дадовме у тоа, сите кои бевме, и сите кои помага околу, па и ти беше дел од таа екипа, што мислам дека ентузијазмот беше пресуден за успехот на М2. Се разбира, мораше тоа да се одработи занаетски и така натаму, но сите луѓе кои влегоа, влегоа со доста ентузијазам и благодарејќи на спонзорите, бидејќи тоа е продукт на анонимуси кои не може никакви пари да вратат, успеа проектот, тоа тогашниот Мобимак, денес веќе е Телеком. До која епизода стигна М2? Па или се повторуваше еднаш годишно или на две години? Како го работевме, не, повеќе години го работевме, како го работевме 5 или 6 години, со тоа што една година само беше така, не беше толку популарно, кога баравме мултиталент. Тоа е нешто што е невозможно всушност. Инаку една, мислам, првата година победи Елена, потоа победи Ламбе, па имавме еден дечко од Штип. Не, после беа Форплей. А, да, после беа Форплей, па после Филип. Беше Филип Божиновски. Толку, јас до четири пратев. Петото више не го пратев. И после имавме мултиталент и тоа малку не расколеба, а и она што е најважно всушност, не дека ние не можеме да го правиме. Проблемот е што Македонија е мала и талентите се лимитирани. Не може вие секоја година да доаѓаат, не знам, грла као Елена или као Филип и така натаму, тоа е невозможно. Бидејќи мала е земјата и почна да се повторуваат. Едните исти што доаѓале, доаѓа пак, дел од тие беа добри, дел од тие не беа доволно добри и така да свативме дека можеби само вергламе во место. Ајде оставиме некоја година и тоа некоја година помина. Работејќи вака 20 години. И со рок-н-рол и со поп, искуството твое што кажува? Кои имаат поголемо его? Пејачите или рок музичарите? Па не знам, сега малку ми е непријатно. Во однос на турнеа и се околу шоу бизнисот. Види, мислам дека со поголема пасија влагаат рокерите него поп пејачите. Поп пејачите се малку по, би рекол, размазени, малку побргу се стигнува до таа титула на поп стар и така натаму. Кај рокерите патот мислам дека е малку потежок, подолг и потрнлив. Таа е музика која сакаат една категорија на луѓе, а не сите. Знаеш, кога си поп звезда, тебе те пеат од овие куќни помошнички до интелектуалци. А кога си рокер, ако не е рокер, ќе те чуе, ама не те слуша. Мислам, го знае името, а не знам, има луѓе кои знаат цел живот за Rolling Stones и не биле никогаш на нивен концерт, нити ја слушаат музиката. Ги знаат како поим. Е, сега, тоа не е, мислам, не е така. Така да мислам дека, ево, ја имам добро искуство со едните и со другите. Не можам да се пожалам, мислам, знаеш како, кога работиш со луѓе има постојано и проблеми, има предизвици, не е тоа секогаш смут. Ама затоа па има едно задоволство кое е непроценливо, кое не можеш да го освоиш со нити еден. Јас сум бил и дел од бизнисот, од овие комерцијални бизниси. Тука е главном, главната, како да кажам, главниот аршин се гледа преку профитот. Кај рок-н-ролот и кај музиката се разбира дека тоа е дел од приказната и тоа важен. Не е клучно. Но не е клучен. Знаете, има бендови кои свират, па ние идевме за одредени сцени, ние не ни размишлявме дали ќе има или ќе стигнеме до Лондон, ќе стигнеме до Париз, до Нью Йорк. Тоа беше поим да свириш ти у CBGB, тоа е легендарен клуб, цел свет го знае. Тоа е, како да ти кажам, тоа се Да, си бил, извини, те прекинувам. Океј, слободно. Ама дека не ни е толку долга емисијава и само да поентираме. Си бил, да кажам, директор, акционер и во медиуми, и во телевизија, и во радио. Што мислиш, каква е ситуацијата? Мртва ли е телевизијата и радиото? Дали е се пренесено на социјални мрежи? Дали спонзорствата се пренасочени претежно на социјални мрежи, на инфлуенсери, или се уште функционира ова, или моќта се уште стои кај медиумите? Па мислам за кај малку постарата генерација се уште телевизијата е главен извор на информации и на забава. За жал, кога ќе погледнете програми на македонска телевизија, тоа е стварно ужас, мислам. Имаме вести кои се као гледани, имаме турски серии. Тоа е од и тие, затоа и никој не ги гледа, што има да гледаш, мислам, едно те исто се врти со години. А социјалните медиуми се навистина нешто што го украдоа најголемиот дел од колачот. Практично тие пити што ги делат маркетинг агенциите веќе сосема различни се процентите. Тоа постепено некако отиде, затоа што на почетокот, ајде, се уште идеме во маркетинг агенција, ама ако може да снимеме спот, ама овој за социјални мрежи, тоа значеше поевтин спот. Добро, социјалните Додека мрежи не се пренасочија скроз да ги одбегнат и маркетинг агенциите веќе. Па, не, знаеш како, гледаш да ги минимизираш трошоците. Сега, ако гледаш дека можеш да идеш со некаков проект само на социјални медиуми, без никаков друг трошок, why not? Зашто би трошел пари на телевизија или на радио? Па за радио и да не зборам, радио се слушаат само у кола. Па и тогаш не знам дали се слушаат, пошто имаат сега сите USB стикови и така натаму. Па или не знам, се уклучуваш со Да, Bluetooth. Bluetooth и немаш проблем. Така да мислам дека тоа се повеќе ќе биде, ќе оди во тој правец. Гледаш на телевизија тоа ти што сакаш, мислам, така се направени веќе и уредите. Ја, не знам, доаѓам дома, се уклучам преку лаптопот и ги пуштам тоа што јас сакам да гледам, не тоа што ми нуди телевизијата. А и буквално кај нас и нема што да гледаш. Мислам, е. Да. Јас мислам дека Можеш да плаќаш спонзорство колку сакаш за одредена песна, спот на социјални мрежи. Кога ќе идеш, на пример, на средно водно, кога ќе иде од будката, кога ќе чуеш од радио дека иде песната, сепак е друг филингот, имаш поинаку ја слушаш песната, ја слушаш као стварно дека е песна што се слуша или хит. Мислам дека таа моќ сѐ уште е во радијата, слушателите поинаку ги примаат песните што е, да кажеме, некако филтер, некој ја пуштил, не тој самиот да ја пушта. Да, се слагам. Па добро, јас долго години бев, менаџирав едно познато скопско радио, тоа е едно 12-15 години. Така да имам искуство некакво во тоа. Се разбира дека е друг филингот. Една од причините зашто го земав беше токму тоа. Радио е радио, знаеш. Ама тоа се некакви мои информации кои за музиката кои сум ги дознал од своето детство, што не постоеше ништо друго. И секако дека, не знам, кога одиш многу рано на аеродром, кога ќе чуеш некоја песна во кола, ти сосема инаку ја перцепираш него кога ќе ја чуеш на, не знам, на телефон. Кога ќе ја пуштиш, не знам, на Facebook или. Така да, но факт е дека платформите се денеска главен ресурс од каде што младите слушаат. Значи, одиш на Spotify, бираш своја плейлиста, Spotify те препознава што слушаш, ти нуди слична музика и така натаму. Така да, малку работите се видоизменети. Не верувам дека телевизијата и радиото ќе одумрат сосема, но мислам дека ќе бидат сѐ помалку влијателни и како што и се. На што работиш, последно, бидејќи секогаш си на сите страни, меѓутоа во моментов на што работиш? Во моментов го завршив еден многу интересен проект, се викаше Џезотерија. Тоа беше циклус на шест концерти со, би рекол, нај Кремот на џезот во Македонија. Па да речеме, ајде сега, да не би сакал другите погрешно ме сватат, но се обидов да избереме она што навистина значи нешто во џезот, бидејќи мислам дека таа категорија музика, иако е малку, би рекол, поезотерична, не е баш за најшироки народни маси, мислам дека македонскиот џез преживува некаква ренесанса, мислам, они Точно, да. И Националниот џез оркестар е тука и многу, многу од нив се школувани на најзначајните светски академии, како што се Беркли, Грац и така натаму. И имаме еден квантум на момци и девојки кои стварно знаат да свират. И од тој аспект направив некој избор од, не знам, два пијанисти, тука беше Гордан Спасовски и Дуња Иванова, потоа два гитаристи, Тони Китановски и Ѓорги Шарески, и два трија, едното беше триото на Оливер Јосифовски, едното беше триото на Џоле Максимовски. Двајца басисти. Да, и тоа беше еден така интересен серијал од шест концерти во Аудио Култура се случуваше и помина стварно над сите мои очекувања, стварно беше одличен проект. Тоа заврши сега прошлата недела, сега почнува во почетокот на јуни, стартува еден фестивал кој е стар веќе 15 години, тоа се вика Balkan Music Square. Го работам во Охрид традиционално, но последниве години има три вечери, првата вечер ја правам во Скопје. Така да на 10 јуни во Аудио Култура со почеток од 19 часот настапува едно ново џез трио, се вика Трицикл, составен од дипломци и студенти на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Го предводи тапанарот Јан Стефановски. Потоа на 20 Пак органска поврзаност. Да. Не, стварно е одличен бубњар, на страна, овај, да не го споменам неговиот татко, кој е голема звезда, но Јан е стварно еден интересен млад дечко кој стварно упорно работи и сѐ подобар и подобар. На 20 во Културниот центар во Охрид, Григор Прличев или киното охридско, како го викаат, со почеток во 20 часот, фестивалот продолжува, тоа е втора фестивалска вечер, со настап на Елена Христова од Баклава, а веднаш потоа ќе настапат една охридска група која се вика Виз Билјана, инаку се вистински наследници на еден познат ансамбл Билјана кој постоеше пред многу години, кој веќе не постои, но беше еден фантастична група која веќе уште од тоа време снимаше дури и албуми за ПГП, РТБ и беше така еден фантастичен бенд. Го негуваат тој фолклорот охридски, ама овие се млада генерација, нивни внуци, кои ги свират дури и нивните инструменти оригинални. Вака една фина, фина екипа. Дали мислиш дека во Македонија едноставно длабоки корени има добрата музика, независно кој жанр на музика, алтернативна, джез, етно, дека предлабоки се корените и дека колку и да се трудат да не посељачат, дека не може тоа да завирее до толку тука? Знаеш, тоа е добро прашање. Ние имаме навистина, нашата традиционална музика е многу богата и е многу квалитетна и е така многу длабока и мислам дека е скоро во сите од нас, барем зборам за овие генерации кои се малку постари и созреани, мислам. Бидејќи ете Билјана не се туку така, они се наследници. Да, така е. Джез оркестарот, сите тие луѓе, таа генерација не се туку така. Пред нив блиску се поврзани со генерацијата пред нив, што биле во, нели, во ревиски оркестар и така натака. Тоа е некаков органски продолжеток и мислам дека Македонија за среќа има добра традиционална музика која на одреден начин влијае да не проаѓа се. За жал, знаеш како, овие што се навистина помладиве генерации, мислам дека немаат толку однос кон нашиот фолклор премногу, тоа така некако го третираат за пасе, па се слуша само што е поп, увезен и така натаму. И тоа е веројатно нормално, не, мислам, немам намера да ги осудувам заради тоа, но мислам дека тоа сѐ уште го држи добриот вкус, особено во еден, би рекол, круг на луѓе со пософистициран вкус. Инаку, широките народни маси се знае што сакаат и тоа е тоа, мислам, тука не можеш да влијаеш, тоа е, имаме ние малку еден така рурален вкус во тој смисол, кога ќе погледнеш Борис Трајковски се полни и сите сали, знаеш на што, така да тука не сакам да коментирам многу околу тоа. Океј, да се вратиме на Балкан Сквер. Втората фестивалска вечер е 21 јуни, тоа е Ден на Охридското езеро. Всушност, тоа е и повод за организација на овој концерт. Ќе свири веројатно најпознатиот охридски музичар, се вика Владимир Четкар. И он има еден така прилично интересен бенд кој он како, не знам, дипломец на Беркли, мислам дека длабоко во себе ги носи тие ритмови американски, тоа што го инспирирало веројатно и не се занимава толку со македонската музика, но не е ни важно, он има одличен бенд, самиот е композитор и гитариста одличен и ете така ја гради некако кариерата и во Америка и малку во Азија, па и низ Европа, така да он ќе биде втората вечер. И тоа е ден и поводот е на овој фестивал да му се малку да го, како да кажам, да ја дигне малку свеста за тоа дека Охридското езеро е нашиот најпознат и највреден природен ресурс, кој ние го третираме малку ко контејнер и треба малку тука да се подигне таа свест. Има и една изложба на фотографии од езерото под вода и над вода, да видиме малку, пошто над вода е супер све, ама под вода исто треба да понекогаш да ѕирнеме што све фрламе и така натаму. Тоа е проект кој ќе го работам во месец јуни и потоа веројатно ќе Значи, има крајот на јуни, рече, 20, 21? Така е, негде во Скопје почнува на 10, Охрид 20 и 21. И имам уште еден проект, јас во меѓувреме издавам едно 15 години или 20 години се занимавам со еден проект кој се вика Wonderful Macedonia. Тоа е една книга и видеа кои се врзани за најзначајните археолошки зони, најзначајните природни убавини и така натаму, сѐ она што вреди во Македонија. И таа книга, навистина со голема љубов ја реиздавам, ја редефинирам, ја збогатувам и така натаму. Последното издание излезе пред два-три месеци, се вика Magical Macedonian Sites или, но сите се тие дел од тој проект Wonderful Има заинтересираност за неа во странство? Па има, како да не. Тоа е една единствена, за жал никој не се занимава со тоа. Гледам дека и нема конкуренција, така да таа една единствена добро се продава и во слободната продажба, бидејќи има околу 270 страни, full color е на македонски и на англиски јазик и во осум поглавја е опфатено сѐ што е битно од Македонија и оди како некаков најчесто поклон и така натаму, али е стварно доста луксузно издание. И има промоција низ целиот свет. Јас успеав тоа да го направам сега со интернет малку полесно и побрзо да работите. Е, сега, целиот тој контент што го имам со години собирано, тоа се видеа, фотографии, текстови и така натаму, милиони се, ги пребацувам во еден формат кој се вика, тоа се три профила на TikTok, Wonderful Macedonia 1, на Instagram и Facebook wonderful.macedonia, каде секојдневно објавуваме разни сегменти од разни поглавја, да речеме, кои се врзани за книгата, но и вон незе. Она што е интересно за секој посетител, туриста кој ќе дое, па и за нас самите. Ние мислиме дека знаеме нешто Скопје, Маврово, Охрид, тука завршува. Но користите и AI? Не користиме AI бидејќи нямаме потреба, али во овој момент Мислев за анимација на некоја фотографија или нешто. Понекогаш да, користиме некакви од тие CapCut, од тој систем, нешто по некаква мали за монтажи и така натаму, тоа што е нормално бидејќи се работи за, овај, продукција на дневна база. Секои 24 сата генерираме нови содржини и мислам дека сѐ она што вреди во Македонија, што треба да се види, што е значајно од музеи, од културно-историски споменици, од археологија, од природни убавини, од, не знам, екстремни спортови и така натаму, сето тоа ќе го има на овие три платформи и ќе можат сите да се запознаат малку повеќе, не знам, со разни водопади, со планини, езера, археологија и така натаму. Тоа е еден проект кој го работам истина со голема љубов веќе 20-тина години и точно 2006-та го стартував, сега ми текна, за време на Олимпијадата во Атина. Почнав со некои билборди за инат на Грција. Не, за билбордите беа поставени од влезот во Македонија од Србија до излезот во Грција. По автопатот билборд имаше Wonderful Macedonia за сите оние кои поминуваат да евентуално скршнат лево десно, да останат ден, два, три и така натаму. И тоа беше интересен, делевме и мапи бесплатно на овие патариниве. Тој проект се покажа како успешен, бидејќи после долги години ме прашуваа постојано: "Абе, кога ќе донесеш од мапите?" и така. Една убава мапа која делевме кога ќе платиш патарина. Океј, нема везе. Така да тој прост проект од некоја рудиментирана форма прерасна во еден голем проект кој се, тоа се илјадници книги кои се издадени досега. Потоа, еве, сега го позиционираме и на интернет за да остане вечно, како, ете така, еден контент кој е еден и единствен и кој ја опишува држава во сите нејзини сегменти. Иво, ти благодарам многу за времето што го посвети тука и се надеваме за нови и нови проекти да искачаат од твоја работилница. Фала ти многу, Принц, фала ти за поканата. И фала ти што си некаков, ја тебе те доживувам како некаков дежурен чувар на македонскиот рок-н-рол. Знам дека си комплетно посветен, дека живееш од тоа и дека живееш за тоа и имаме соработка и по некои други основи, но навистина си еден редок профил во Македонија и морам ти честитам за тоа. Фала, фала ти на тебе и за сѐ што си направил. Топ листата на Хитмејкер за оваа недела изгледа вака. На 10-тото место е Александар Ристовски Принц со песната „Ти“. Ти, живеј ти, своите сни, сонувај ми, а за мене нека се дни страдални. Ти, имај си широки насмевки, а за мене доволно е. На деветото место е Калиопи со песната „Барам парче“. Луда моја главо, луда среќо, не ме мачи ти. Кога зборови од мене течат како црни вулкани. И со секој чекор кога рушам светови. На осмото место е Никеа со песната „X плус Z плус Y“. Твојата љубов е дива, а ти си толку мила. Јас сум само аутсајдер, вистински љубовник, аматер. На седмото место е Фикшн со песната „Булевар“. Нова пролет, празен булевар, бранот мој е, не го запирај. Тонам во море, подлабоко од земјата, бранот. Шестото место е за Санела со песната „Те имам само тебе“. Не би сакала да зборат ништо за нас. Љубовта ја чувам како знам ја сама. Јас сум супер кога, душо, ти си среќен. Тогаш среќна сум и јас, биди покрај мене. Те имам само тебе и ништо друго не ми треба. На петото место е Горки со песната „Љубовен трамвај“. Еден допир е сосем доволен да знам низ што минуваш. Сите зборови ќе се залудни, ако поглед не каже. На четвртото место е Пепел со песната „Четири погони“. 15 за еден, сметката ја плаќам, влегувам во кола, за бола се фаќам, тука нема зошто да се враќам. Патот ме води, знај, не сакам да знам кај ќе дојде крај, дали се тркала во пекол или накај рај. Исправено стојам, кај што другите клечат. Четири погони. На третата позиција за оваа недела е Јован Јован со песната „Наопаку и терсено“. Полека тешко станувам и баш налево стапнувам, погрешка паста готувам, за беја традарам. И одма врв се скинувам, за куч стан пребарувам, у лифт ја се заглавувам, за беја традарам. Што не е во ред, дали јас или луде цел свет, се чини дека денов е наопаку и терсене, наопаку и терсене, наопаку и терсене, се чини дека денов е наопаку и терсене. На црвено претрчувам, пред нос петка пропуштам и мајка шајка спомнувам, за беја тарарам. За автобусот капувам, си знам, пак ќе задоцнам, у него ќе се задушам, за беја тарарам. Што не е во ред, дали јас или луде цел свет, се чини дека денов е наопаку и терсене, наопаку и терсене, наопаку и терсене, се чини дека денов е наопаку и терсене. Што не е во ред, дали јас или луде цел свет, се чини дека денов е наопаку и терсене, наопаку и терсене, наопаку и терсене, се чини дека денов е наопаку и терсене. На второто место оваа недела Елф со песната „Веруваш или не“. фрлиш се од себе, за да можеш се да добиеш. Поседуваш само она кое веќе ти е неважно. Веруваш или не, може би исто е. Уверени во нешто што не знаеме. Тебе не сепак сакаме. Како предлог за оваа недела се Ата со песната Тумба Дивина. Оној што бара, што бара ќе најде, оној што бара, што бара ќе најде, од што ќе најде, ќе очајува, од што ќе најде, ќе очајува. Тумба, тумба дивина, јавна коња пауна, трца, трца до егри, егри копје кревале, царото го дигале, само вили писале, само вили писале, само вили писале. Вилата моца, моцата солца, солцата овца, овцата јагне, јагнето на волкот, волкот мене кожинче, кожинчето за крпачот, крпачот мене чевли, чевлите за баба, баба мене купале, купалето за крпот, крпот ми е молба, ќе ми седи дома, ќе ми вари каша со малата Маша. Земав ја со чај, го ставив под нозе, го фатив за узда, со него царувам. Земав ја со чај, го ставив под нозе, го фатив за узда, со него царувам. Тумба, тумба, дивина, јавна коња пауна, трца, трца до егри, егри копје кревале, царото го дигале, само вили писале, само вили писале, само вили писале. Вилата моца, моцата солца, солцата овца, овцата јагне, јагнето на волкот, волкот мене кожинче, кожинчето за крпачот, крпачот мене чевли, чевлите за баба, баба мене купале, купалето за крпот, крпот ми е молба, ќе ми седи дома. малата Маша, со малата Маша. Вилата морца, морцата солца, вилата морца, морцата солца, вилата морца, морцата солца, вилата морца, морцата солца. Седи, ма не ме знаеш. На првото место оваа недела Коска со песната Денот. Дечки, ова беше сѐ за оваа емисија и се гледаме наредната.